Добар ден. Здраво. Здраво, здраво. Како сте, добри? Добро, вие? Ние никако. Има вруќина? Катастрофа. Тоа е. Видиме, брат, види. Све од вошки ова, види. Зошто? Снимај се од вошки ова, види што ми направи. А зашто од вошки? Од татабици ме ставија у соба кај што не треба, види. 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 Види што стана. Види, види. Види. Снимај ова, о, пријател, снимај. Идам у министерство јас. Слободно. Идам кај министерот. А сега на викенд чекам да идам и ќе идам кај министерот директно. Одиш. Види што стана ова, не е затвор ова, штала. Штала е ова. Се заебават со мене, 6 години имам ја, господине. 6 години имам, срамота е. Овој проблем кој што го кажа господинот е доста чест и доста се дискутираше во јавноста. Затворениците, знаете, имаат начин свој, па испраќаат и снимки. Може ли да се надмине оваа состојба? Па, како да кажам, во зграда, кај што доаѓаат од затворено, таму е потешко одржувањето на хигиената и со префрлањето од зградата Таму се случило таму. И се пренесуваат тафтабитите овдека. Тие тафтабитите се многу тешки за ништење, едино со палење на све што се има. Ние прскаме, имаме договор со фирма која треба да прска постојано, меѓутоа сепак они ги пратат некои протоколи, количини на концентрација на тој отров. Значи, ние не можеме да прскаме Колку сакате вие по ваша мера, туку има правила и прописи како тоа. Е, сега, колку е ефикасно тоа што се прска и колку уништува, тоа е знак прашалник. Да.